Градоначалникот на општина Битола Владимир Талески и уште 20 лица кои се товарат дека ја злоупотребиле службената положба поради плаќање прескап превоз за учениците од Битола, наскоро ќе седнат на обвинителна клупа во кривичниот суд во Скопје. Како што информираат од Основен 1, обвинението на СЈО, познато како транспортер, по повеќе од 2 месеци е оценето позитивно. Советот за оценка на обвинителен акт при Основниот суд Скопје 1 Скопје по добивање и разледување на приговорите на странките во постапката во однос на обвинението, како и ценејќи ги фактите врз кои е заснован актот, донесе одлука со која го одобри обвинителниот акт. На Талески ќе му суди Лидија Петровска, судиката која стана позната во јавноста како Сваровски, поради прислушуваните разговори што ги објави СДСМ, во кои се слуша дека за своето унапредување купувала накит на тогашната председателка на кривичен Лидија Неделкова. Другите, кои ги договориш? Ушената од КСА, како се викаше. Лидија Тупанчевска. Ме зезаш. Не, Петровска бе, не Тупанчевска. Тупанчевска се влизава тамо на Тупанчевска братусетка. А? Тоа е момец кој е Тупанчевска, Петровска и одмажат. Аха, а иначе која, како е она? На Тупанчевска моја братусетка. Значи го испуши кај Лидија и го испуши. Цело Сваровски го купи и го испуши. Она го ја предложи оваја, ама ако не е, ќе можам да отешам ја. Но Петровска се уште нема закажано датум за судењето. Таа е судика и во тврдина 2, исто така предмет на СЈО. Талески, секретарот на општината и превозници, според обвинението, ќе одговараат дека го оштетиле буџетот за близу 290 000 евра. За штетноста на договорите што ги склучувал Талески, исто така беше објавен разговор помеѓу поранешната министерка за внатрешни Гордана Јанкуловска и министерот за финансии Зоран Ставрески. СЈО го објави случајот во април минатата година. Тогаш обвинителката Фатиме Фетај истакна дека градскиот татко веројатно плаќал поскап превоз за ученици во Битола и од градоначалникот на Токио.